Навистина долго очекувам простор, простор кој што навистина можеме да уживаме, како што може в ТВ да го гледате, ќе видат тоа и гледачите, дека еден простор, простор каде што ќе можат нашите студенти да борават во овој простор, да работат во овој простор, да се едуцираат, односно и тие самите да работат работилници од уметнички и од било каков образовен карактер. Се работи за простори каде што треба да бидат нели универзитетскиот ансамбл Македонија, каде што долги години веќе обстојува на универзитетот и навистина сега за нас е многу голема работа само заради тоа што веќе после толку години се случи да и адаптација на овие простори, простори кои што навистина се гордост на целиот наш универзитет. Најголемата среќа за нас е 2007 година, а тоа е најголемата среќа дека се отвори универзитетот Гоце Делчев. Ако не се отвореше универзитетот Гоце Делчев, може би ќе беше навистина голем проблем за зборам за студиската програма за етнокорологија и за зачувувањето на традиционалната култура. Со отворањето на универзитетот Гоце Делчев, со отворањето на музичката академија и основање на катедрата за етнокорологија, се овозможи да се запишуваат студенти кои ќе изучуваат традиционалната култура во однос на играње, пеење, носија и инструменти. И во тој поглед веќе ние направивме навистина во овие да не кажам 17 години направивме голем оддек само заради тоа што студентите на етнокорологија не останаа неанимирани. Студентите од УГД за неколку години заминаа на 2-месечна турнеја во Јапонија. Студентите од етнокорологија од универзитетот Гоце Делчев го пропатува целиот Балкан, го пропатува цела Европа. Концертно сме многу јаки, значи можам слободно да кажам дека да, навистина ансамблот Македонија, со формирањето на ансамблот Македонија и зачувањето на традиционалната култура, да, некој од работите во нашата држава и навистина се променија. Можам само да кажам дека универзитетот, универзитетскиот ансамбл Македонија, стана последните години репер за сите ансамбли во нашата држава, па дури и за националниот ансамбл Танец. Сите кореографии на ансамблот Танец и сите кореографии што се работат во културно-уметничките друштва, секогаш репер се зима ансамблот Македонија, што таа е една огромна чест, но и на некој начин е реформатор во некои работи кои треба да се променат кај нас во држава. Од самото формирање, значи од 2007 година, студентите имаат предмет теренска настава, односно секој краен семестар, секој краен летен семестар студентите треба одат на терен каде што тој материјал се архивира и замислете вие на музичката академија колков архивски материјал е оставен од овие 17 години, затоа што тука поминаа генерации и генерации кои истражуваа на терените на секаде во Македонија и го архивиравме во самата музичка академија.